Во 26-тото коло од Третата фудбалска лига Исток, Осогово повторно ќе паузира поради неиграњето на Конче Бирлик, кој се откажа од првенството. Третолигашки фудбал ќе нема и во Делчево, каде Брегалница Голак требаше да игра против Баби од Штип. Па сепак, ова коло го привлекува вниманието на љубителите на фудбалот поради дербито на полусезоната кое се игра во Струмица, каде Беласија пречекува екипата на Плачковица. Гледано од натпреварувачки аспект, овој дуел не е да се биде или не за двете екипи, затоа што и Беласица и Плачковица од есен ќе бидат дел од новоформираната Втора лига. Но ривалството сигурно ќе донесе квалитетен фудбал, бидејќи фудбалерите на двете водечки екипи ќе сакаат да се докажуваат токму на вакви натпревари. Во 26-то коло в недела ќе играат во Свети Николе, Овчеполе против Кит-Го од Пехчево, во Василево, Василево го пречекува ОФК Малеш. Во Пробиштип Рудар ќе оди на три бода против екипата на Напредок Здравје од Радово. Во Струмица Тиверија ја пречекува Слога од Виница, во општина Лозово Работник Џумалија ќе има тешка задача против Каменица Саса и во Струмица се игра дербито помеѓу ФК Беласица и ФК Плачковица. Екипата на Осогово паузата во првенство ќе ја искористи да одигра пријателски натпревар против Кежовица, аспирант за влегување во Третата лига од Штип.